Јоу, јоу, добро утро и добре дојдовте во новиот влогмас. Во саботниот влогмас. Денес ќе имаме доста врски. Ми се спиет уште, искрено. Оти ми се спиет, оти. Ама денеска треба да седиме многу рано, веќе треба да снимиме видеа, треба да аплодираме видеа, треба да направиме многу, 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 многу работи. Треба да го извадиме седиштето од Јована да го направиме. Зашо она пропаднато е од старост. Така да ќе треба и да го средиме. Не знам како ќе стигнам све денеска. Утре пак одиме за Охрид. Сака доста работи да направам денеска. А со Југово ќе се забавам малце повеќе. Но, мислам дека ќе средиме све. Ќе направиме една to-do листа и треба и студио малце да се подсреди. Ради што не бев тука недела и да се наместат таглишта нешто за перење што биле, што се испрани, да ги среда во ормаров. И така. Вие оставете лайк, share, subscribe, зашо се трудам многу за влогмасов. Секој ден пред камера, секој ден снимање. Бев до град, требаше да направам нешто и не снимив, ама сега одиме да го извадиме седиштето од Југона. Треба да се направи зашо е пропаднато од старост, така да треба да го извадиме седиштето од шина, ако може да се извади од шина, ако не ќе го извадиме директно со си шини, така да сега одиме надвор да препаркираме. Само ќе го извадам седиштето, за кога ќе дојде татко ми да може да го направит, да го исполнит и да го заварит. Најверојатно федерите во него имаат попуштено и све сплескано. И после тоа ќе се вратиме во студио да го измонтираме влогот вчерашен и да го аплоудниме. Дур не дојде татко ми, кога ќе дојде татко ми ќе му помогнам за да го доправиме седиштето. Овде вака исто ќе треба да се подсуредит малце, голем неред, греалки, не знам шо имат, све е натрупано. Мора да се суредит, така да ќе одиме сега тоа да го направиме и интересен влог денеска ќе видите. Ајде работиме. Сега да видам. Ланците. Значи, имат граничник. И овој граничник немој да се извади, зашо ќе мора цело седиште да го вади. Јеби га. Ова е десетка, мислам. Така да, гледа како е пропаднато. Чекај. Гледате, овде вака пропаднато како е. Од старост и еве еден фидер скрши. Затоа пропаднато назад. На напред не верува цело да се истргуит. Чекај да проверам. Ни напред, ни назад. Ќе мора да го ваѓаме цело. Со сушини. Така да, ајде да се фатиме за работа. Не знам како да ве наместам да гледате. Се многу, многу нема да се гледате, ама. Пак нема да гледате, ама барем нешто ќе гледате. Мора да бара друг клуч. Не може со ова, ќе го скрша. Значи го зедов ова мислејќи дека имат наставак некако да го искориста, ама немат како да го клава она. 13-кана. Имаше една кутија со овакви, да вида дали имат таму некој наставак, ама немат за... Значи, треба да имат едно што ќе влезет онде и обратно што ќе имат за ваков клуч. Ама ја таков наставак не гледам. Така да... Ништо, луѓе, пак на рака ќе ја најдеме, не знам, не може да најда приклучок таков. Не знам точно како се користи тоа, искрен да бида. Така да, ќе го прашам татко ми кога ќе се врати, ќе пробаме да го извадиме седиштето со ова. Опа! Што се деси? Не знам што. Како им е животот на механичарите секој ден, знаете? Вака. Јас сконтав дека нема потреба да ги ваѓа, да ваѓа цело седиште. Мисла, шиниве. Зашо граничникот излезе. Чим е така, овие може да ги заштрафа. Луѓе, монтирав јас сега на влогот, чекај, копирајт. Монтирав на влогот, до пола негде стигнав, сега татко ми дојде, ќе ода да му помогна да го направиме седиштено. Се надевам дека ќе стигна, уф, се удрив. Се надевам дека ќе стигна вечерва влогот да го доизмонтира, од кој ќе завршиме со седиштево. Така да би требало да завршам да го завршам влогот, зашто има уште една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум снимки, така да веќе негде 9 минути имаме влогот. Така да, тоа е тоа сега за сега, ќе ода да го завршиме тоа и можда после тоа ќе треба да слеза в град. Не знам, ќе видиме. Во моментов, додека ја го едитирав ова, сестра ми, ако не го пуштив пред ова, Сестра ми цртат со она, со овие што ги купивме. Така да, таа ми снимаше B-roll цело време дур го црташе и тоа го стадов во влогов. Сега не знам дали го видовте сега или го видовте, или ќе го видите после оваа снимка, така да уживајте во овие денови, во влогмасов. Искрено и ја ужива, интересно ми е, така да и треба стварно да ја среда брада, да замина вовсе. Луѓе, сега одиме да ја однесеме сестра ми влогот, уште малце ми остана да го доизмонтира. Завршивме, го направивме и угото со татко ми. Седиштето го средивме. И сега треба да се дотераат некои работи на влогот уште, да се доедитираат и ене сестра ми онаму. И после тоа можеме да снимаме. Луѓе, сега одиме до град. Ја влогот го измонтирав, го аплодирав, направив тамнел. Одиме до град, треба да купиме еден рутер за екстензија на интернетов. Така да, ќе одиме сега да купиме еден рутер. И ќе го преместиме, масата ќе ја преместиме. Онака, подесно малце, за да можеме да снимаме од двете страни. Ќе видите како ќе ја наместиме, исто така ќе украсиме. Мисла, вечерва нема да украсиме, тоа можеме утре да направиме, искрено. Така да, ќе видиме што како. Сега знаете, каде ме гледате, замолувам ми го гледате овде. Ама, одиме сега таму, па после ќе правиме муавет. Луѓе, купивме рутер, сега треба да купа уште нешто овде вака и тераме после дома. Луѓе, ја вчера сум заспал и не го завршив влогот, не снимив ништо, ни за Фразли, ни за продукцијата, ништо, едноставно само се угасив вчера, не знам што ми беше. Така да сега овде вака го завршуваме овој влог и починаме нов влог од вчера, за денеска, вчера. Нов влог за денеска. Треба овде вака да се уреда и да снима и да појда в град да кла пари на картица и да снимиме дома. Имаме доста врски денеска и вечер заминуваме за Охрид. Ако може да замина за Охрид вечерва. Ако не, сабајле рано ќе одиме, зашто имаме доста врски, мора да ги завршат тие врски денеска, немат повеќе одлагање. Така да, ќе видиме што како, ако можеме да одиме, да одиме вечерва, ако не сабајле. Утре има од сабајле часови, ама можеме да појдеме директно на факс. Така да, ќе видам, ќе размислам. Ако може да стигна сабајле, ама ќе треба да стана негде кон 5:30, 6, 6:30 да биде тргнат. Така да ќе видиме што како. Се гледаме во новиот влогмас после.